Митингот, организиран од страна на Општинскиот одбор на Сојузот на комунистите Движење за Југославија, закажан за денеска во 12 часот на плоштадот Гоце Делчев во Битола, е оневозможен од самиот почеток. Уште при доаѓањето на стотината учесници заедно со организаторите, им се спротивставија неколку илјади граѓани, членови на други партии, пред се на ВМРО-ДПМНЕ, меѓу кои имаше членови од други градови. Тие со партиски знамиња и пароли го запоседнаа плоштадот и не само што не дозволија да не се одржи најавениот митинг, карактеризирајќи го како провокација, туку одржаа свој собир. Притоа најчесто се скандираше: „Овде е Македонија, а не Србославија.“ Неколкуте поединечни обиди организаторот да ја реализира својата намера предизвика вистинска мешаница. Дојде до вербални конфронтации. Беа запалени и уништени сите ознаки на организаторот што сакаше да го реализира овој собир, а имаше и неколку физички пресметки. Поради опасност од загрозување на безбедноста, милицијата преку својот разглас побара граѓаните да го напуштат плоштадот Гоце Делчев. Некаде околу 12 часот и 30 минути граѓаните одговорија. Физичких обрачуна, други је одржан до краја, али је и тамо било нереда. Извештај репортера Дневник. Митинг за Македонију у Југославији, кој је данас у 12 часова заказан у Битолју, није одржан. Група од стотинак милитантних припадника ВМРО-а непосредно пре почетка митинга упала је на централни градски трг Гоце Делчев, срушила импровизовану бину, побацала сва знамења и транспаренте и запалила македонску и југословенску заставу. Све се одиграло пред очима припадника МУП-а Македоније, који баш ништа нису учинили да спрече овај рушилачки поход у коме је после краће опште тучњаве било и неколико лакше повређених. Обављајући свој посао, добио је неколико удараца и члан наше екипе Игор Ивановић. Грађани Битолја, на тргу их се окупило више од 2000, мирно су посматрали разјарене говорнике које је предводио Димитар Црномаров, потпредседник ВМРО-а. Он је изрекао низ оптужби на рачун организатора митинга, Савез комуниста Покрет за Југославију, говорећи о овој партији као о продуженој руци српске политике и о српским шпијунима и издајицама Македоније. После пола сата милиција је упозорила грађане да се због могућих даљих заоштравања и инцидената удаље са трга и углавном су се сви мирно разишли. Ми смо приметили да су припадници МУП-а икога од ратоборних чланова ВМРО-а привели, иако је за то било разлога. Овај вандализам могао је да се спречи јер се знало да је Битолј у Македонији једно од најјачих упоришта ВМРО-а.